Из наследе 4 години, благодарейки на вашите гласови, го предводе Советот на Община Битол. На крајот на мандатот и пред почетокот на новиот Совет, мислам дека треба да дадам едно моје мислење за тоа што направивме во овие 4 години. Учествувавме во враќањето на сјајот на Офицерски, обезбедивме средства за изградба на стадионот и изгласавме ракометната платформа и го создадовме Еврофан Педист. Кога беше најтешко, го помагавме на фудбалскиот клуб, а 100% сме собственици на кошаркарскиот клуб. Нова дограма на спортската сала, ограда на Кјумурното и земјоделското игралиште. Обезбедивме пари за реконструкција на Илинденска и Партизанска, на Борис Кидрич и Мисрелтова, на Крушевска република и Пробиштит, на градскиот пазар и Широка. Направени патиштата за Барешани, Буково, Нижополе, Братиндол, Обиколницата, Бистрица и Кукуречани. Нови игралишта во Тодор Ангелевски, Кирил и Методи, Матепсија, а наскоро и гумена подлога на Колеканица. Субвенциониравме над 1000 велосипеди, 2500 клими, печки на пелети, за прв пат донесовме програма за заштита на животната средина. Градот е сега осветлен со ново осветлување и овој совет донесе одлука јавно предпријатие да го прави тоа и парите да остануваат тука, а не во приватните чекови. Во овој период докажавме дека може да се работи честно, поштено, без криминал, за граѓаните, а не за джепот. Така имаме намера да продолжиме во идните. Свесен дека секогаш може и повеќе и подобро. И затоа и во новиот совет за советниците на одлучно првостепен интерес ќе биде градот, а не джебовите. Сакам Битола да биде чист град, да бидеме зелен град, да ја подигнеме свеста за заштита на животната средина и да го наградуваме секој оној кој тоа го прави. Чистиот воздух е тема која ние отворивме и мило ќе ни биде ако ние ја затвориме во наредниот мандат. За загадувачите без милост и со жестоки казни. Општината мора да отвориме кон бизнисот, да бидеме ориентирани кон стопанството и да бидеме партнери во тој дел. Школските дворови да ги модернизираме, гумени подлоги на секаде, а асфалтот да го направиме минат. Мораме да почнеме да го решаваме проблемот со кучината со хитници. Начин има, пари има, треба само да бидеме брзи и оперативни. Пелистер, оне планинскиот и оне спортскиот со слабост на секој битолчевист. И за едниот и за другиот. Не смееме да покажеме незаинтересираност и малодушност. Мораме да бидеме енергични и веќе детектираните проблеми и да ги надминеме. Знаеме кои се и имаме решение. На 17 треба да се излези на избори. Треба да се гласа и треба да се избере. Дилеми нема, бројот е 2. Движењето одлучно. Составено од квалитетни и храбри луѓе. Ќе биде најголемото изненадување на овие избори.